Благодарам, претседателе. Почитувани советници, согласно член 36 од Законот за локална самоуправа, наша обврска и должност е да ги гласаме програмите, проектите што се предложени тука пред Советот, со цел подобро Скопје и да им биде подобро и на граѓаните на град Скопје. Граѓаните на град Скопје искрено не ги интересира зошто е таа ваша политичка апатија, односно онаа ваша ВМРО, СДСМ или една страна, друга страна. Граѓаните на град Скопје ги интересира да имаат подобро Скопје, да им биде поквалитетен животот и така натаму. Зошто Левица е за еко автобусите, да му одговорам на колегата, а не за брз рапид трансфер системот? Тоа е бидејќи еко автобусите се многу подобри за животната средина, не го загадуваат воздухот, а додека брзиот или претходната точка БРТ го загадуваат, односно ќе го уништат зеленилото на градот, како што и сами кажавте. Затоа да, ние сме за оваа точка и ги поддржуваме и ги повикуваме сите советници да ја поддржат оваа точка, да ги изгласаме еко автобусите. Ви благодарам. Превозот вие го браните само затоа што вашиот претходен градоначалник од вашите редови го има предложено. Од друга страна, потврдено е дека зеленило ќе биде уништено со тој. Значи, само што го потврди тоа колегата. Од трета страна пак, еко автобусите нема да уништат зеленило. Тоа ми беше, значи, споредбата. Зошто Левица гласа за еко автобуси, а зошто не гласа за БРТ превозот? Тоа е тоа, не е дезинформација, само што го потврдија тоа дека зеленило ќе биде уништено, нели е така? А тука проектите што едната или другата партија ги предложувате, често едната, таа што ќе ги предложи ги гласа, другата што не ги гласа воопшто. Значи, вие сте скроз спротивни. И тоа е тоа, тоа ја кажав вистината.